Трета година поред Средното општинско училиште „Коле Нехтенин“ од Штип ќе учествува на Лего лигата, која ќе се одржи на 1 март во сабота во Скопје. Тимот од пет ученика и нивниот наставник постојано вежбаа, а како што посочија, подготовките се при крај. Темата на натпреварот е чистење на океаните со помош на технологиите. Ова ни е трета година поред како учествуваме на Лего лигата. Исто така, подготовките се при крај веќе. Ги финализираме проектите и се околу вежбите што ќе треба да ги правиме на натпреварот. Остануваме после училиште, се договараме сите заедно кога имаме слободни термини и така сите заедно вежбаме. Колку деца? Ние сме пет деца во тимот. Оваа година темата за натпреварот е чистењето на океаните, односно треба да се најде решение како ние би можеле да ги исчистиме океаните со помош на технологиите. Средношколците со помош на роботика изработија нивни проект преку кој ќе се помогне да се чистат океаните на иновативен начин. Помош на овој натпревар, што е сега базиран за чистење на океаните, да може да симулираме, односно со помош на вежбите што ги правиме, да симулираме како може да ги изработуваме чистењето на океаните со помош на новите технологии, со роботика. И така, со овој проект, натпревар, ние треба да направиме и наша проект идеја, каде што може да помогнеме на океаните да ги прочистиме на некој иновативен начин. Нашиот проект е, што го направивме ние, е со помош на подморница, која работи со помош на вештачка интелигенција, да може да ги прочистуваме океаните и таа ќе би опремена со сензори кои може да детектираат отпад во океаните. Македонија на натпреварите во Лего лигата учествува седми пат по ред. Натпреварувањето е на светско ниво.